Заострување на санкциите против Русија, согласни се министрите за надворешни работи на Европската Унија. Се состанаа вонредно на маргините на дебатата од Генералното собрание на Обединитите нации по ескалацијата на војната во Украина со одлуката за мобилизација на руските резервисти. Additional restrictive measures against Russia will be brought forward immediately as soon as possible in coordination with our partners. And I want to stress in particular one important element. In line with United Nations Charter and international law, Ukraine is exercising its legitimate right to defend itself against the Russian aggression, to regain full control of its territory, and has the right to liberate occupied territories within its internationally recognized borders. Во меѓувреме, Русија одлучи да ослободи украински воени заробеници, меѓу нив и војници од Азовскиот батальон, кои беа заробени по руското освојување на Мариопол. Украина врати 55 руски заробеници, меѓу нив и многу вредниот украински бизнисмен Виктор Медведчук, која предводеше проруската платформа за живот во Украина, а кум на неговата ќерка е самиот Путин. Я вважаю, що дійсно велика перемога, стільки людей, тільки хлопці не розкривають всіх таємен. Не 200 ми повернули, всього ми повернули трішечки більше. Ми ще побачимо наших хлопців з іншої групи. В цілому, ну що можу сказати? Ну, я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі. А те, що повернули таку кількість... Руските државјани, исплашени од мобилизацијата, и денеска бараат карта повеќе за да ја напуштат државата. Оние кои останаа излегоа на протести против одлуката на Путин. Уапсени се над 1000 луѓе, најмногу во Москва и Санкт-Петербург. Организаторката на протестите за американските медиуми изјави дека дел од уапсените директно биле регрутирани во руската војска. Повик да се мобилизираат имаат и руските пратеници, кои од првиот човек на думата добија наредба дека пратеничкиот имунитет нема да ги штити. Дел од нив реагираа дека се потребни во земјата, но дел се веќе распределени во Донбаскиот регион, каде утре се очекува референдумското гласање.